Опустошена од дрвокраци со пробиени патишта за моторни возила, мини депонии. Вакви се сликите на Шара. Од јавната установа Национален парк Шар планина велат дека евидентираат голема штета врз шумските комплекси. За нив сега приоритет е заштитата на природата пред се од илегалните активности, за понатаму да се овозможи развој, што се предвидува и со 10-годишниот план за управување. Значи, во планот точно се наведени дозволените и недозволените активности. Моторните возила што влегуваат во строга заштита, значи тоа нема да биде дозволено. А до сега, како што и вие знаете, до секаде стигналите моторните возила се движиле во цела Шар планина, така што дивиот свет да го заштитиме, секако ќе треба да ги допреме тие во строга заштита, да не може да се влезат. Податоците што ги имаме до сега ни покажуваат дека до сега може би 4-6% се снабдавле со дрвна маса, нели со дозвола, се другото без дозвола. Сега полека, а затоа ние си донесовме одлука за цените да бидат пониски, за снабдување со дрвна маса, тоа е во приватното околу 280 денара, а за државното шума, значи околу 800 денара за метар куб дрвна маса. Секако околу заштитата на изворите, секако ние соработуваме и со другите институции, како што се министерствата. Они се надлежни, нели, да даваат дозвола за употреба на некој извор или слично. Меѓутоа, ние треба да бидеме во терен секога и да го информираме Министерството за барањата или па за потребите за селава или па за, може би, да речем, овие бачилата и се другот кои имаат потреба за вода за пиење. Сега, во тој развојниот дел, секако, ние ќе се посветиме повеќето во земеделието, во овчарството, сточарството, пчеларството и за другите активности што се во Шара. Масовен туризам ќе се случува само во бафер зоната на Попова Шапка, додека паркот во иднина ќе стави акцент на алтернативни еколошки форми на туризам. Пред неколку месеци и предходниот министер за животна средина имаше објавено дека ќе се обновува скијачкиот центар на Попова Шапка. Сето ова од наша страна е исконтролирано дека тој развој ќе се случува во бафер зоната, која што е веќе предвидена во паркот, и само тука ќе се одвива тој масовен туризам. Се надеваме дека во иднина ќе се обнови и жичарата, тето во Попова Шапка, за да се намали притисокот врз природата. Во однос на развојот на сите други форми на алтернативен туризам, паркот во иднина ќе стави акцент на алтернативните и еколошки форми на туризам, сите оние кои што имаат мал отпечаток врз природата. Пред се ќе ги споменам пример развој на пасиштата, престој на туристи во локално сместување, во планинските села кои што се наоѓаат во паркот, да се создадат услови туристите да можат да поминат повеќе денови на планината и да остварат економски бенефит за локалното население. Една од тие форми значајни е јавањето коњи, која што е како традиционална активност, која што во иднина би требало да биде поддржана. Купно 7 општини во Полошкиот регион имаат делови во Националниот парк, кој опфаќа површина од 62.702 хектари.